Масовно празнење на клупите се случува во штипските училишта. Од почетокот на оваа учебна година, 77 ученици ги напуштиле средните и основните училишта поради иселување или други причини. Од училиштето Славико Арсов еден ученик, Димитар Влахов 16 ученика, Гоце Делчев четири ученика, Тошо Арсов три, Ванчо Прекет 24. Од средното образование, од гимназијата три ученика, од ЕМУЦ осум ученика, од текстилното училиште два, медицинското училиште 16 ученика или вкупно 29 ученика. Како во врска со овој проблем размислува локалната самоуправа и што превзема? Нашите ингеренции во овој дел од овој проблем се тоа да провериме дали овие ученици самоволно ја имаат напуштено институцијата, доколку се работи за средно или доколку се работи за основно образование, можеби некаде имаме грешка на родителите кои ги не водат сметка, сега да не звучи премногу сурово, но има такви случаеви кога Напуштањето на училиштата не е новост, но во последните години тоа е интензивирано, откако од локалната самоуправа на Штип тврдат поинаку, односно дека оваа бројка е приближно еднаква со бројот на заминати ученици во изминатиот период.